Почитувани сограѓани, почитувани гости, ја имам честа да го отворам ова литературно-историско и ако сакате животно дружење, организирано од нашето граѓанско здружение Антички Македонци. Повод за ова наше дружење се пред се почитуваните гости, господинот Васил Илјов, по професија архитект, инаку директор на Заводот за заштита на културно-историски споменици на град Скопје, и по вокација пасиониран научен проучувач на древната македонска историја, култура и писменост. Исти релации екзистира, работи и твори, и вториот наш гостин, професор доктор Ташко Белчев, чија нова книга «Македонија, центар на современата теогенија» е најдиректен повод за нашето собирање и дружење денес. Пред да им дадам збор на почитуваните гости, да ве запознам со неколку факти за постоењето на нашето здружение. Формирано е на 13.6.93. од неколку ентузијасти кои веруваа во подруги факти за нашето македонско екзистирање и постоење на овие простори. Работиме и твориме во Богданци, но нашите членови ги има низ цела Македонија и во прекоморските земји, како и во земјите во Европа. Само е да ја подсетам на една мисла која водилка на нашето дружение. Народ без минато нема ниту иднина. А нашето минато е пребогато и прастаро, постаро од многу истории и минато на сите оние што тврдат дека нашето стебло е со кревет корен, корен што мал ветер може да гурне. Затоа ги поздравуваме денешните гости и со восхит им се заблагодаруваме за зракот на сонцето што го носат во оваа наша зашмајана средина, со надеж дека нашите дружења со оваа презентација на споменатата книга нема да завршат, туку ќе продолжат и најпосле светот ќе свати кои се ките со туги перија и кој на кого мој краде историјата. Пред да им дадам збор, една мала благодарност на докторот Белчев од нашиот председател Тоди Такашман. Моје име за друштвото примети ги третата и четвртата книга, така за првата и втората ќе видиме, бидејќи тие одамно бе издадени. Ги имате. Ги имате, браво. Благодарам. Како прв наш говорник, тоа е го повикувам се разбира господинот Васил Илјов да ја промовира како промотер книгата, новата книга на господинот доктор професор Ташко Белчев. Почитувани дами и господа, драги пријатели, членови на Сдружението Антички Македонци, ми припадна таа чест да се најдам денес како промотор на книгата на почитуваниот професор господин Белчев. Четвртата книга од четиритомникот 4000 години македонска цивилизација, писменост и култура, насловена Македонија центар на современата теогонија, е издадена во текот на 1996 година во рамките на библиотеката Феникс на издавачот Профа Компани од Скопје, а автор на ова извонредна книга е еден од најпознатите македонски слависти, венетологот професор доктор Ташко Белчев, кој исклучително со проверени научни методи, користејќи ја компаративната лингвистика и општоземена лингвистиката, особено етимологијата на ономастиката, орономијата, хидронимијата, нисонимијата, полинимијата, топонимијата и така натаму, како и користејќи ја предисториската археологија, митологијата, теогонијата, филологијата, историјата, етнологијата, историјата на уметноста и така натаму, се обидува на аргументиран начин да ја проанализира и објасни етногенезата на македонскиот народ и генеалогијата на македонскиот политеизам и монотеизам, посочувајќи ја Македонија како центар на венецката цивилизација на Балканот и пошироко, и наведувајќи ја Македонија како центар на современата теогонија.
Древна македонската цивилизација, која своите корења ги пројавува најмалку околу 7000 години пред наша ера, тоест од крајот на мезолитот и почетокот на неолитот, со сета своја сложена содржина и форма, го инспирира авторот да го искористи целокупниот свој умствен и научен потенцијал и со силата на аргументите да ги демистифицира досегашните псевдонаучни знаења во наводници за наводната древногрчка историја, јазик, писменост, митологија и култура и да даде јасен одговор на прашањата. Што е и која е македонската теогонија? Каде се коренјето на политеизмот и монотеизмот? А професор доктор Ташко Дорчев сето тоа го прави многу суптилно, со аналитичко-синтетички пристап, со бескомпромисно побивање на многубројни невистини, заблуди или необјаснети прашања, кои се наталожиле во науката како од страна на домашни, така и од странски псевдонаучници или други актори, а во врска со македонската теогонија, на која господин Белчев и приоѓа со нови гледишта, користејќи ги до последна ронка сите новини што можеше да ги постигне науката и пред се археологијата, но како што вели тој, не со голата керамика, туку со надписите, не со осовршената уметност во ликот на и формата, облеката и оружјето, штитот и копјето, па и шлемот на Атена, не со тризабесот на Посейдон, не со брадата на Уран, Крон, Зеус и целата таа армија богови и божици, туку со помошта на нивната ономастика и етимологија. Проучувајќи разгранетата цивилизација на нашите прапрататковци и прапрадедовци, т.е. на древните македонци, професор доктор Ташко Белчев доаѓа до заклучок дека денеска заминатото на Македонија и македонците повеќе знаат тунгузите и апачите во споредба со нашите во наводници класици и историчари на древноста, па оттука и неговиот оправдан револ за таквата неприфатлива состојба со македонските класичари, со ману и така натаму, изнесувајќи го неговиот јасен став дека на нас ни предстои безмилосно и жестоко војување, ако не за друго, барем да знае светот дека сме имале и имаме богато минато и предисторија со македонски политеизам, древна цивилизација, писменост, историја во сите области на науката, Македонија била и останува епицентар на најдревните збиднувања, на најстарата цивилизација во Европа и пошироко. Поаѓајќи од такво радикално гледиште во својата макотрфна научно-испитувачка дејност во областта на древно-македонскиот јазик, писменост, култура, политеизам и така натаму, господин Белчев смело и ризично нурнува во недрата на вековите и со силата на аргументите систематски го докажува и го велоденува 3000-летниот грабеж што му се случува на македонскиот народ и на македонската цивилизација од страна на келените, а ние ќе речеме од страна на северносемитските данајци, кои како окупатори дошле некаде во 13. век пред наша ера и со своите агресивни и асимилаторски методи останале на територијата на Македонија до ден денешен. За тој бескрупулозен процес на асимилација сведочи и Иродот или Херодот, кога вели: „Хелените, откако ги асимилирале варварите, а пред се автентичниот атички народ пелазгите, т.е. древномакедонските племиња пелазги, лелези и други, тие хелените, според Јонецот, Иродот или Херодот, од малуброен и слаб народ станале голем и силен народ.“ Веројатно таткото на историјата не ја кажал целата вистина. Во книгата „Македонија центар на современата теогонија“ професор доктор Ташко Белчев го расветлува бескрупулозниот грабеж на древномакедонската митологија, односно на древномакедонскиот политеизам,
i opšto zemeno na teizmot od strana, kako što veli, na malobrojnite helenčinja, koji prisudiro sve jedna visoko razvijena drevnomakedonska kultura, особено на пелазгите и на антите во Атина и низ Егејскиот архипелаг, Крит и пошироко, останале чудовидени од архитектурата и храмовите и останатите светилишта, од пристаништата, пророчиштата, развиените комуникации, високиот степен на опременост на градовите и селските населби, од богатиот литературен фонд и така натаму, и според авторот господин Белчев, тие, хеленчињата, преку ноќ во наводници, се откажале од се што знаеле во наводници и едноставно станале во наводници венети и фенекијци. Проследувајќи овој долг процес на заемна асимилација, авторот правилно ја потенцира научната констатација на германскиот историчар и лингвист од 19. век Алмерајер, кој аргументирано тврди дека современите грци по ген не потекнуваат од древните грци, бидејќи од генот на древните грци нема ни жива трага во Грција, туку нивната трага треба да се бара во се тоа што останало на арапскиот полуостров и по-конкретно во денешниот Ирак, од каде што го започнаа старите грци својот поход кон Мала Азија, средноземноморските острови и континенталниот дел на Мореја, тоест на Вулканот, Балканскиот полуостров, некаде во 1200 година пред наша ера. Разгледувајќи ја древномакедонската митологија и обидувајќи се да ги пронајде, препознае, присобере и проучи вистинските разгранети корења на една со илјадолетија разграбена македонска цивилизација, професор доктор Ташко Белчев прави суптилни јазични и други споредбени анализи, притоа спорејќи со многумина антички, средновековни и современи автори од различни научни дисциплини, но имајќи разбирање за повеќеми на средновековни литерати, кои немале нешто понаучно за древномакедонската, односно за феникиската и венецката митологија и нејзиниот политеизам, кои на безумен начин го присвоиле во наводници грците и римјаните, односно латинците. Тоа го кажува професор Белчев на страна 33. Тој, барајќи ги коренјата на древномакедонскиот политеизам во ликовите на Уран, Геа, Зеус, Атена, Посейдон, Афродита и така натаму, чудата на джиновите, па се до потеклото на монотеизмот, изразен во ликот на синот на Зеус, Исус Христос, а ние ќе речеме на Синот Божи со скрстот, успева да спори со Дидро и Волтер, Ламарк, Дарвин и така натаму, со катедрата за класика при Универзитетот Свети Кирил и Методи и нивниот гласник Жива Антика, кои зад себе оставиле, како што на страница 16 вели авторот, 30 генерација академски инвалиди. Тој спори со професор доктор Панула Папазовку, Димитар Таро и професор Блаже Конески, со професор Јакобсов од Америка и врвниот руски лингвист Виноградов, со македонските академици Михајло Петрушевски, Петар Илиевски и Манол Пандовски, со авторите на книгата «Македонија 4000 години грчка историја и цивилизација», под редакција на академик Сакјалариу. Тој спори со српските професори доктор Драгослав Стреович и доктор Александрина Цермановиќ Кузмановиќ, а особено со последната книжка на францускиот етнолог Жан Куезионје, насловена «Етнологија на Европа», издадена во Франција во 1990 година, а преведена на бугарски јазик и објавена во Софија во 1993 година, како универзитетско издание Свети Климент Охридски, каде, како што истакнува професор доктор Ташко Белче, францускиот етнолог заборавил во наводници да ја наведе Македонија во групата на јужнословенските народи, а заедно со тоа ја одзема националноста на најдревната венецка нација на југот на Балканот, во која нема, не постојала
i ne može da postoji druga oronimija, hidronimija, nisonimija, toponimija i druga onomastika osvem drevno-makedonska. Ovo kažu na stranica 27. I ponatom, francuskiot etnolog so golemi pretenziji za ovo ime, jednostavno, lekomisleno, površno, negramotno, hipohondro, ja briši od kartata na Evropa najstarata nacija, najdrevniot narod koji posedova civilizacija, kultura i pismenost ušto pred 4000 godina. Tragajki po izostavenoto, nedorečenoto, во многобројните изданија, посветени на митологијата и религијата, професор доктор Ташко Белчев на страница 13 од најновата негова книга ке рече «Да не беше та феникиско-венецка митологија, немаше да постои ни старогрчкиот епос, ни старогрчката трагедија, ни Енеида на Вергили, ни Бокачевата книга за радославењето на боговите, ни пеколот на Данте». Консеквентен во својата анализа на материалното и духовното збогатување на животот во обштеството, а со цел да се откријат што повеќе недооткриени тајни на македонската цивилизација, како творец на процесот на создавање на изворите на современата теогонија, авторот професор доктор Ташко Белчев се обидува да прогледа од денешен аспект, од денешниот критериум и процена на таа древна олимписка борба за обстанок на боговите, джиновите и нимфите, од сегашната проникливост и расудливост, тој ќе констатира за нас, денеска, според нашето мислење и нашиот суд, кој знае дали би ја имало на бело филозофијата на Дидро, па и сите енциклопедисти на Франција, ако не постоеше старогрчката во наводници и римската во наводници филозофија, наука и уметност, која де факто и де јуре е чисто копирање, препишување, плагијатство, грабеж, пиратство, арамиство на една цивилизација која им припаѓаше на древните македонци, односно на феникијците и венетите. Но ете требаше да изминат не векови, туку милениуми, за да дојдеме до таа исклучиво точна вистина од научен аспект. Исто така, истакнувајќи го арапскиот ген на старите грци и посочувајќи го просторот на Ирак како нивна прататковина, та отфрлувајќи го процесот на стекнување со цивилизација преку ноги како ненаучен метод, та негирајќи дека грците се наводно заслужени во наводници за современата европска цивилизација, а следствено и за современата теогонија, професор доктор Ташко Белчев за старите грци директно ќе рече: тие им припаѓа на арапскиот ген и неслучајно исчезна физички од Балканот и Средоземноморските острови. Тие едноставно беа асимилирани од венецкиот народ на споменатите простори од феникијците и словените, и тоа паралелно со присвојувањето на нивната цивилизација. И понатаму бескрупулозно и бескомпромисно и доследно ќе заклучим. Тоа беше неизбежен процес за двата грста хеленско племе во морето на венетите и феникијците, но затоа победи нивниот дух од конструктивниот јазик и арамиски народ, жив или поточно повампирен до ден денешен. Посврнувајќи се критички на филозофските противречја на науката од времето на Дидро, односно на неговата енциклопедија, т.е. на толковиот речник на науките, уметностите и занаетите, издаден 1751-1752 година, господин Белчев ќе обелодени дека коренјето на таа така наречена од Дидро црковно-религиозна диктатура на католичката црква и на источната ортодоксна црква фактички лежат во основите на древномакедонскиот политеизам, а грешките што ги направија француските енциклопедисти во однос на погрешната идентификација на македонската цивилизација со грчка
odnosно на Македонија со Грција, се должи на нивната неписменост во наводници во таа област и веројатно во фактот што не го прочитале Страбо и неговата географија и не дознале каде се наоѓа пантеонот на политеизмот гората Олимп. А Страбо, уште во први век наша ера, тврди дека планината Олимп се наоѓа во границите на Древна Македонија. Професор доктор Ташко Белчев со сета своја научна жештина спори со секоја тенденциозност во науката и со самата псевдонаука, штитејќи ја македонската теогонија и филозофија, бранејќи ја венетологијата или по-конкретно речено древната македонистика, обвинувајќи ги за сторените гревови во наводници, како француските и другите енциклопедисти, филозофи, теогони, космогони, та така и домашните творци во наводници на гласникот Жива антика, кои според авторот продолжуваат да веруваат дека старите грци се најзаслужениот народ во Европа и дека никој друг не дал ништо повеќе на современата цивилизација од нив. Политеизмот, како минато на древните македонци, не падна во заборав и покрај изминатите временски дистанци и покрај распаѓањето на македонскиот империализам од времето на Филип II и Александар III Македонски и покрај римското, ромејското, турското и другото робство и покрај преминот на многобожството, политеизмот во едно Божие, монотеизмот со прифаќањето на христијанството, бидејќи Божиот син со скрсто, т.е. Исус Христос е син на Марија, т.е. на последната жена оплодена од Зеус, главниот бог на македонскиот пантеон од гората Олимп. Обидите на така наречените француски просветители за демитологизација во филозофијата веројатно се спречени со појавата на Хедер како кој како учен човек ќе ја врати назад во вистинскиот пат богатата содржина на древната митологија, во предвечерието на појавата на науката за венецко-финикиската, односно за старомакедонската митологија. Германскиот филозоф и литерат Шелинг 1775-1854 година го смета политеизмот како основа на современото христијанство, католицизмот и православието. Се залага за објективност и слобода на научното мислење, истакнувајќи дека вкусот и бојата немаат и не можат да имат другари. Во однос на митологијата, уште во 1724 година Лапито и во 1752 година Де Фонтенел констатирале дека таа не им припаѓа на старите грци и римјани, туку на времето на варварските фази на историјата. Расветлувајќи го процесот на разгледување на древномакедонскиот политеизам и општо земено на древномакедонската цивилизација меѓу виновниците во наводници, односно обвинетите во наводници, за погрешното препишување и несоодветните списи на древните филозофи, професор доктор Ташко Белчев го вбројува и Аристотел, човекот што го познаваше радикално проблемот на Илијада и Одисеја и го учеше Александар Македонски на оригиналите, а не на преводите, каде што корените и основите на глосите беа од јазикот на венетите и феникиците, односно од неговиот роден македонски јазик. Констатацијата на авторот дека древномакедонскиот јазик и не беше некој друг јазик, туку само еден диалект на двата спомнати јазици, кои исто така беа само диалекти на правенецкиот, правинскиот, прафиникискиот, правенецкиот и така натаму, за да се дојде до прасловенскиот, кој е составен дел на праиндо и индоевропскиот, но како примарен дел, веројатно остава многу простор за полемика, како во однос на редоследот на појавата на јазиците, така и во однос на староста на племињата и народите. Книгата, насловена Македонија Центар на современата теогонија,
predstavlja jedan vid interdisciplinarna studija vo koja pokraj drugoto авторот супериорно владее со прецизното објаснување на древномакедонската топонимија, оронимија, хидронимија, висонимија и така натаму, т.е. со објаснување на потеклото на древномакедонските имиња на места, гори, реки, острови, низини и така натаму. Користејќи етимологијата на имињата и поимите како силно оружје, тој докажува дека грците до ден денешен не можат да ги објаснат наведените поими не само на територијата на Мореја, т.е. Балканот, туку и пошироко и ниту се во состојба да го објаснат потеклото на боговите од пантеонот на гората Олим, која од секогаш била на територијата на Македонија. Така, покрај етимологијата на Зеус, Геа, Уран, Посейдон и така натаму, дознаваме дека Атена била епонимка и божица на антите, бидејќи станува збор за анаграматизам или изопачување на името на антите со коренот ан. Грците до ден денешен не можат етимолошки да ги објаснат имињата Мореја, Пелопонес, Спарта, Крит, Пирей и така натаму, како и илјадниците ороними, хидроними, нисоними и топоними, широм средоземноморските острови, Стара Грција, Тесалија, Епир и така натаму, бидејќи сите тие припаѓаат на друга, постара цивилизација, на културата, јазикот, писменоста, митологијата, космографијата и теогонијата на древните македонци. Веројатно затоа професор доктор Ташко Белчев е беспоштеден во врска со објаснувањето на академик Манол Пандовски, дека наводно името Славјани, потекнуло од грчкиот збор склавост, што значи роб, без да му текне, како што вели автор, дека покрај Славјани постојат и други нијанси на тој потомок на венетите и феникиците, словен, славон, словјанин, словенец и така натаму. Компаративно етимолошкиот метод на Лафито, 1724 година, и де Фонтенел, 1752 година, отвори нови можности за безброј западноевропски научници да ја разгледат, древната митологија од филозофски, историски, филолошки и друг аспект, а Шарл де Брос, 1706 година, древномакедонската митологија ќе ја споредува со египетската теогонија и со други попримитивни верувања и религиски обреди, што секако наоѓа траги на фетишизам и фрла поинаква светлина на приказните на така наречените стари грци во наводници. Во новата наука, италијанскиот филозоф Джан Батиста Вика успева со нови и оригинални идеи да продре во суштината на теогонијата, која извлекува од недрата на древната митологија. Во 60-тите години на 19-тиот век, такви италијански венетолози, како Девето, Питиони, Проздоцини и други, значително ја унапредиле митологијата како наука, како филозофско гледиште, а нашиот ценет венетолог, господин Белчев, на страница 91 од својата последна книга ќе истакне. Древномакедонската митологија, која нарековме синоним на политеизмот, содржи во своите страници не само научна мудрост, која е од извонредно значење за нашата теза, туку и скоро да не постои филозоф, космогон, теогон, теозоф или теолог, да не се надобрзал било директно или индиректно со ова наше минато од пред старогрчката и римската цивилизација. Во најновата книга на господин Белчев го имавме редкото задоволство да прочитаме скоро цела една глава од страница 70 до страница 88, која представува извонредна научна расправа против книгата на Доналд Харден, Феникици, мисла Скопје 1992 година, каде на експлицитен начин се изнесени сите ненаучни тези и интерпретации на наведениот автор од аспект на компаративната лингвистика,
и каде професор доктор Ташко Белчев врз основа на најстарите имиња на населените места, реки, планини, богови, божици и така натаму, ја воспоставува древната преисториска врска помеѓу најстарите македонски племиња Венети, Енети и Феникици, кои имале заеднички богови и јазик, заедничка митологија и култура и биле многу илјадолетија постари од новодојдените данајци, подосно наречени хелени или грци, на територијата на дел од древната Македонија, македонска земја во Атика, Пелопонес и низ дел од островите на Средоземното море некаде околу 1200 година пред наша ера. Во ово поглавје, посветено на науката за древномакедонската митологија и теогонија во 19. и 20. век, господин Белчев најдосведно ја продолжува критиката на книгата на Доналд Харден, Феникијци, присутна и во неговата трета книга од четиритомник од 4000 години македонска цивилизација, писменост и култура, насловена како Македонија центар на венецката цивилизација на Балканот и пошироко, каде покрај многу укажани невистини и противречија во книгата на Харден, на страница 40 ќе напише дека книгата Феникијци е полна противречија кои потекнуваат од научната во наводници методологија на Харден, која се состои од рекла-кажала, рекол-кажал и ништо конкретно за феникиците. За разлика од книгата на Харден, во книгата «Символика и митологија на старите народи», Кройцер доследно докажува дека во сршта на митологијата се наоѓа најголемата мудрост што постои и констатира дека митовите со коренјата во гората Олим се развиле од некогашните чисти филозофски мисли и од сите тие таинствени символи, но присвојувајќи ја целокупната древномакедонска цивилизација и нарекувајќи ја грчка, тој, според господин Белчев, го сакал или не, се ставил во редовите на псевдонаучниците. Исто така, според судот на авторот, не отишол подалеку ниту Герес со неговата книга «Историја на митовите на азискиот свет», бидејќи ги третира азиските митови како изворище на европските митови и тврди дека наводно за тие митови почива целата наша наука и знаење и дека наводно во азиските митолошки преданија се содржи целата иднина, односно дека наводно се содржат сите филозофски, уметнички и религиозни вистини. Меѓутоа, ако за неинформираноста на Герес, професор доктор Ташко Белчев и има некое разбирање, поради тоа што живеел во почетокот на 19. век, тогаш нема и не сака да има разбирање за своите современици, па затоа го осудува слепото цитирање на Гересовите лапсуси и папагалското повторување на неговите тези и мислења од страна на професор доктор Драгослав Стрејович и професор доктор Александрина Церманович Кузмановиќ во нивната студија посветена на грчката и римската митологија. Особено за професор Белчев е несватливо како може еден професор на Универзитетот Свети Кирил и Методи, господин Панов, да изјавува дека древните македонци немаат никаква врска со современите, како во Византија, односно иако во Византија се до 10. век венетите се сметаат за посебен народ, се бунтуваат, креват во станија заедно со македонците, словените во Грција, и тој, како професор што го предава тој предмет, мајсторски го заобиколува Левченко со неговата историја на Византија. Во својот аналитичко-синтетички пристап, професор доктор Ташко Белчев со исклучителен респект се однесува кон делата на германските слависти од 19. и 20. век, бидејќи смета дека тие се начело на венетологијата. Тој честопати го консултира и цитира делото на Фалмераев, «Историја на Мореја» од 1830 и 1836 година, на топонимичарот Макс Фаснер, «Словените во Грција», објавено 1941 година, на Грим, «Германска митологија», објавено 1844 година,
Извонредната книга «Речник» на Христиан Хардер, издадена во Виена 1910 година и посветена на јазикот на Хомер, Илијада и Одисеја, и како и делата на Хегел со неговата диалектичка мисла и така натаму, и тоа со единствена цел, сестрано, да се осознае древномакедонското митско прикажување како сторија, како најстара филозофија на анонимните во наводници, како сведоштво и изворище на политеизмот и монотеизмот со епицентар во гората Олимп, да се осознае митологијата и древните македонци како обособена дисциплина на древномакедонската филозофија и така натаму, и врз основа на соодветната идентификација на историското и поетското, на филозофското, археолошкото и етнолошкото, на единичното и општото, користејќи ја лингвистиката и компаративистичката методологија, да навлезе во длабочината на вековите и во нивните недра, да изврши аргументирана идентификација на се што е древномакедонско, т.е. од генот на венетите, енетите, хенетите, виндите, вендотите, т.е. со прасловените, бидејќи светот на идеите како основа на светот од предгрчката и предримската митологија, т.е. од древномакедонската, е таа божествена основа на се што постои на светот, т.е. древномакедонскиот збор. Македонскиот глас, македонскиот збор, господин Белчев го бара и го наоѓа насекаде и со потврдена јаснотија ги истакнува древномакедонските корења во имињата на олимписките богови и божици, во имињата на планините, рамнините, реките, морињата, островите, градовите, селата и така натаму, во митолошките настани, во божјите казни, во ритуалите, во верувањата и обичаите, т.е. во сите сегменти на древномакедонскиот начин на живење и размислување, па затоа само со македонска етимологија може да се објаснат имињата на древномакедонскиот пантеон: Зеус, звезда, Геа, гена, жена. Од божицата Геа потекнува името на земјата со грчката форма гис или ги, а нејзиното орање на грчки звучи оргома. Земаља, земја, уран, гуран, горен, небо, оттука кај грците уранос значи небо. Посейдон, поседувач на дно, од посед и дно. Атена, епонимка на божица на антите, Афродита од Афра, што значи пена, а ние би додале и Дитја, дете, што ќе рече дете родено од морската пена и така натаму. Имињата на островите, Род, Кр, Тас, Крит, Сам, имаат истоимена древномакедонска етимологија, а ние би додале името на островот Лем или Лемно, во својата основа го содржи коренот Лем, што значи нем или олово, калај и така натаму. Имињата на градовите, Спарта, од спарување, т.е. спојување, Тир, Сир, Сирење, Кардица, Горица, Солун, со коренот Сол, бог на сонцето во венецката митологија и така натаму. Името на полуостровот Балкан, од Вулкан, Мореја, од море, а името на нашата земја Македонија од епонимот Македон и така натаму. Во така наречениот старогрчки и новогрчки јазик, од 50% до 80% корењето на зборовите се древномакедонски со додавање на завршетоци ос, ас, ес, ис и слично, кои се типични за древнохеленскиот јазик, кој де факто е најстар есперанто. Дека македонскиот политеизам е основа на христијанскиот монотеизам, зборува и фактот што Исус Христос е син на Зеус и на Марија, бидејќи Исус од Назарет, царот јудејски, е прогласен за син Божи, т.е. за Јос ту Теу, а светата дева Марија, т.е. Богородица, се оплодила од мирисот на цветот, исто како во древномакедонската митологија Хера ја заморила Геа, гена, жена, земаља,
sama da zatrudne i da go rodi sino Tifon bez Zeusova pomoš, isto tako Isus Hristos bil raspala na krst od strana na Rimjanite, kako što vo drevномакедонската mitologija Zeus го распнал Иксион на запаленото тркало со четири спици, кое се врти непрекидно, кое на извесен начин го символизира товарот на крстот, односно на најупростениот зрака символ на Сонцето со четири зраци. Според христијанското учење, душите на сите чесни и добротворни луѓе по смртта ќе одат во рајот, а на грешните во адот. Христијанскиот ад фактички доаѓа од древномакедонскиот бог на подземниот свет Адон, чие име го содржи коренот Дон, дно, а погрчената форма со старогрчкиот завршеток Ис гласи Адонис. Истиот корен Дон го содржи и основата на именката Македон, т.е. името на синот на Зеус и Тија, како и името на нашата земја Македонија. Сите наведени паралели и укажувања на професор доктор Ташко Белчев се точни и сведочат за директна и индиректна врска помеѓу древномакедонскиот политеизам и христијанството, православијето и католицизмот, а тоа ќе рече хелените и подоцна римјаните отсуствувале од процесот на создавање на политеизмот на така наречената грчко-римска митологија и таа во сета своја суштина е дело на древномакедонската цивилизација. Во прилог на ова констатација оди тврдењето на англискиот археолог Вардале во предисториска Македонија се до 700-та година пред Христа, бидејќи на експлицитен начин во таа македонска археолошка карта се осведочува дека во границите на Македонија спаѓа и гората Олимп, а тоа ќе рече и сета митологија на древните македонци. Тој де факто со македонската археолошка карта го побива тврдењето на Керени во книгата Прометеј, Цирих, 1946 година, дека наводно древномакедонската митологија била грчка митологија. Изнесувајќи го својот критички став во однос на книгата на Керени, професор доктор Ташко Белчев ќе истакне дека центар на најдревната цивилизација била и останува Македонија и македонците, а разгледувајќи го значењето на статуетката на Божицата Геја, пронајдена во Егејска Македонија на локалитетот Брањате од 1926 година, се вика Неа Никодоми, во околината на Бер, која е идентична со таа од околината на Скопје, ќе рече, спомнативе две глинени изработки на Геја можат да сведочат за таа древномакедонска империја што ги сплотува сите народи од генот со основата ан, ван, вин, вен, фен и слично, т.е. прататковината на целото словенство. А дека древномакедонската митологија многу објаснува и ја отфрла тезата на Керени, сведочи митот за Геја и Уран, кои символички го прикажуваат постанокот на се живо на земјата, страна 175. Имено, во древномакедонската космогонија, Геја, земјата, е основен елемент кој настанува веднаш по хаосот, како женско начело на создавањето, како се родителка и се хранителка, како произведувачка на земјината топка. Кога Уран, символот на небото, претерал со својата моќ на оплодување, а неговата жена Геја, Гена, жена, символот на земјата, се пожалила на својот син, титанот Крон, дека во својата утроба стенка и се задушува од товарот на се што изнародила, во погоден момент, лукавиот Крон, најмалиот син на Геја, со срп му ги исекол гениталните органи на својот татко и на местото каде се истури крвта на Уран, се создаде островот Крв. А од паднатите сперми на заталасеното море се создаде Афрата, т.е. пената од која се роди убавата Кронова сестра Афродита. Кога овој мит би бил хеленски, а не македонски,
како што тврдат Керени, Срејович, Цермановик и така натаму, тогаш името на островот би требало да биде хема или јема, а не крв, односно корпус. Слична е состојбата и со имињата на другите острови од Јонското, Егејското и Средоземното море. Разгледувајќи го јазикот на Илијада и Одисеја, настаните на древномакедонската митологија, како и јазичното значење на имињата на горите, реките, островите, населените места и така натаму, т.е. разгледувајќи етимологијата на орономијата, хидронимијата, нисонимијата, топонимијата, ономастиката и така натаму, кои немаат ништо заедничко со јазикот на данаиците, кога дошле на Мореја, професор доктор Ташко Белчев ќе констатира. Збор станува за настани не од времето на древнохеленската цивилизација, туку тие се однесуваат на 5-6 илјади години по старата цивилизација, венецко-феникиската, односно древномакедонската, архаичната од времето кога хелените некаде од арапскиот полуостров се уште не си го знаеле ни своето име, а не да поседуваат митологија и политеизам со коренја на гората Олимп. Следејќи методологијата на компаративизмот на францускиот социолог, етнолог, филозоф и антрополог Клод Леви-Строс, професор Белчев се обидува сестрано да ја расветли севкупната симбиоза на митологијата на сите племиња опфатени со етимолошкиот корен вен, пен, фин, вин, ен, вед и слично, и симбиозата на прагматичноста, што ги опфаќа сите лингвистички индикатори поврзани со древномакедонската митологија, бидејќи сето тоа го сочинува тогашниот древномакедонски обштествен тоталитет. Авторот на еден суптилен начин врши разграничување помеѓу позитивните страни на недореченоста во трудовите на Клод Леви-Строс и Вардле, кога констатира дека тие не се свесни за директната поврзаност на древномакедонскиот мит со местоположбата на раѓањето на тој мит, за неговата органска поврзаност со археологијата на древните македонци, за оронимијата и целата друга ономастика на која почиваат древномакедонските епови Илијада и Одисеја, и целата древномакедонска митологија подредени од Хесиод по наредба на атинскиот тиранин Пезистрат во 6 век пред наша ера, а материјата што ја погарчувале се однесува на 6 милениум, а не век пред Христа. Тој директно, незаобиколно ќе напише. Леви-Строс не се прашува и не сака да знае каде живееле хелените во времето кога бил создаван древномакедонскиот мит на гората Олим и каде е тука научната, теогонската, филозофската логика кога временски хелените отсуствуваат над 5000 години од Мореја, денешна Хелада. А Варле дури не си го поставува прашањето зошто ископините во Македонија, се мисли на Беломорска Македонија, ги прекрстиле грците. Како неуморен истражувач, господин Белчев се обидува да разграничи што е вистинско митско, историско, фолклорно и најпосле што е литературно во еповите Илијада и Одисеја и општо земено во древната книжевност. Веројатно затоа звучи како своевидно откровение кога на страница 194 авторот тврди дека уште Херодот на времето им ја откри тајната на описменетите хелени од феникиците, дека Хомер им создаде на хелените богови и забележувајќи му на Херодот дека не ја кажал целата вистина, бидејќи таа етимологија не е ни хебрејска, ниту арапска, можеше да ја изусти вистината дека Хомер паралелно со боговите им го збогатил на хелените литературниот јазик, благодарејќи на материјата врз која се градеше неговиот еп Илијада и Одисеја, па следствено Херодот не ја кажал најголемата вистина поврзана со митологијата, а тоа е јазикот на таа митологија, кој стана
конструктивен, составен дел на тогашниот хеленски јазик. Имајќи го сето изнесено предвид, професор доктор Ташко Белчев ги разобличува сите кои ја заведувале и ја заведуваат научната во наводници јавност на поголем број дисциплини поврзани со древномакедонската митологија од гората Олимп, т.е. оние кои не ја нарекувале и ја која не ја нарекувале и ја нарекуваат грчка и римска, притоа наведувајќи повеќе странски и домашни имиња на учени луѓе, меѓу кои и академикот Михајло Петрушевски и Петар Илиевски, за кои авторот фиксира дека продолжуваат по-старому да и служат на Македонската академија на науките. За разлика од така наречените псевдонаучнички трудови, господин Белчев целосно ги споделува научните истражувања и констатации на српскиот историчар Баришик, изнесени во предговорот на книгата од Мавро Орбин «Кралство на Словените», издадена во Белград 1968 година, каде наведува дека македонците на Александар Велики всушност беа словени, односно дека македонците, тракийците и мезийците зборуваат на ист словенски јазик. А исто така, со голем респект се однесува кон трудот на словенците венетолози Иван Томажич, Матеј Бор и Јошко Шавли, во Венети наши давни предники. Любљана 1989 година, во кој тие изнесуваат многобројни докази за повеќе илјадолетното присуство на венетите во Италија, Швајцарија, денешна Австрија и Германија, меѓутоа и покрај фактот што повеќе од еден век на Запад се појавуваат значителни трудови за венетологијата и за минатото на пеникијците, древните македонци и нивните заслуги за современата европска цивилизација на Балканот, вели професор Белчев, како лингвистиката, како и филозофијата остануваат глуви, слепи, неми и никако да го слушнат гласот на древната цивилизација на нашите предци. Во својот културен континуитет, најмалку од околу 9000 години, македонскиот народ даде значителен отпор против сите форми на асимилација и губење на националниот идентитет, против сите методи на уништување на древномакедонскиот политеизам. Дури и во средните векови, историјата го регистрира тој македонски непокор. Имено, во станијата на Томе Словено, во 824 година наша ера, на Богомилското движење, 10 век, на цар Самуил, 996-1018 година и така натаму, покажуваат дека многобожството, т.е. политеизмот, во Македонија било присутно и во средновековниот период и покрај официалното еднобожство, монотеизмот, христијанската религија, која била официјална религија на Ромејското царство, т.е. на Византија. Демолирајќи ја наводната идеална слика на една голема империја, чие име е Византија, и во која наводно царува грцизмот во наводници, господин Белчев во последното поглавие на книгата насловено древномакедонскиот политеизам во гнездо на Балканот и пошироко, со извонредна научна консеквентност го разобличува историскиот фалсификат на Константин VII Порфирогенит, 913-957 година, император и научник од македонската во наводници династија, 867-1056, на Византиската империја, кој со енциклопедиите на грчки јазик и со неговите лични трудови ја представи Византија на светот како империја со грчка цивилизација, историја, јазик, наука и култура, а со својата псевдонаучна дејност успеа да го увери во наводници светот, а делумно и науката во наводници, дека словените на Балканот наводно за прв пат се појавиле во 6 век наша ера и дека наводно дошле од заткарпатските мочуришти. На крајот на представувањето на книгата «Македонија центар на современата теогонија», дозволете да резимираме со следната аналитичка констатација. Ако со најновите наши дешифрирања на древномакедонските надписи од надгробни споменици, карпи и артефакти се потврдува дека древните македонци
кои биле поклоници на култот на сонцето и космосот. Имале јазик, писменост и култура уште од крајот на мезолитот и почетокот на неолитот, т.е. 7000-6000 години пред наша ера. Ако древната македонска митологија од некогашната голема земја или од некогашната митолошка империја датира најмалку од крајот на мезолитот и почетокот на неолитот, 7000-6000 години пред наша ера, та околу 2500 години пред наша ера, Дион или Дионис, веќе проповедал ново учење од Атлантскиот океан до Индија и од хиперборејците до Египет и Либија во Африка, ако древното македонско многубожство има најмалку три генерации на богови, кои се основа на современото еднобожство, и ако тие се постари од доаѓањето на данаиците, хелените, грците во Мореја, некаде во 13. век пред наша ера, ако по налог на атинскиот тиранин Пизистрат, околу 527 година пред наша ера, во 6. век пред наша ера, од Хомер во Илијада и Одисеја, и од поетот Хесиод во Теогонија, била присобрана, преведена, преработена и присвоена древномакедонската митологија, и било узурпирано древномакедонското создавање на боговите, ако Херодот 484-424 година пред наша ера тврди дека постои Македонија и постојат македонци и дека пелазгите и лелезите се автентичен атички народ, та биле раселени по островите на Егејскиот архипелаг, Крит, Северна Африка, Ионија и Тракија, и дека атинскиот акропол е пелазгиски град, ако Сократ знае дека варварите се постари од хелените, тоа можеме да го најдеме кај Платон, Кратил, глава 425, и дека во негово време викале Зигон, а неговите стари викале Двогон, за секој дзевгар заорање, ако Платон, 427-347 година пред наша ера, во неговите книги «Држава и закони» им сугерираше на своите сонародници да извршат избор од митологијата на староседелците, која би била полезна за воспитување на децата и младите, а во «Држава» наслутува и му се чини дека првите жители на Хелада исклучиво само тие се држеа за боговите, кои и до ден денешен, се мисли на оно време на Платона, се држат многу меѓу варварите за сонцето, месечината, земјата, звездите и небото, што ке рече тој Платон имал замерка на Хомер и Хесиод и не ги прифаќал за грчки имињата на боговите и божиците од гората Олим. Ако Платон, Кратил, глава 425, тврди дека во Сократово и негово време варварките се уште им зборуваат на своите деца на тој варварски јазик во Атина и во други градови со мешовито население, и дека хелените многу имиња зеле од варварите, та се што хелените не знаат има варварско потекло, Кратил, глава 421, ако во 4. век пред наша ера Аристотел го учел Александар III Македонски на родниот македонски јазик и со оригинални македонски преданија, и ако Александар III Македонски, роден 356, а цар од 336 до 323 година пред наша ера, го освојувал светот за македонците, создал македонско царство со територија голема 3,8 милиони квадратни километри, во кои ширел македонска цивилизација и филозофија за светско зближување и обединување на народите, културите и боговите, со што ги зародил идеите на монотеизмот, ако Страбо, околу 63 година пред наша ера, 24 година наша ера, историчар и географичар од Амазеја во Понтот, во својата географија на 17 книги, тврди дека гората Олимп е во границите на територијата на Македонија, а ние денес знаеме дека целокупната етимологија на имињата на боговите и божиците од Олимп е македонска, ако во Светото писмо е осведочено дека Македонија е библиска земја, а македонците се библиски народ, и ако Синот Божи, Исус Крсто, е син на Светата Дева Марија, последната жена оплодена од Зеус, со што се идентификува
Македонски митолошки и религиозен континуитет најмалку од околу 8000-9000 години, ако светиот апостол Павле во првото послание до Солунјаните знае дека Солунјаните станале образец за сите верници во Македонија и Ахаја, и дека од нив одек на Словото Господово не само во Македонија и Ахаја, туку и во секое место се пронесе славата за верата на Солунјаните во Бога, и ако светиот апостол Павле знае како Солунјаните, т.е. македонците, како идолите се обрнале кон Бога за да му служат на живиот и вистински Бог, Новиот Завет, прво послание, прво послание на светиот апостол Павле до Солунјаните, стиховите 1-7-9, а тоа ќе рече во 55-та година наша ера, светиот апостол Павле ни сведочи за преминување на македонците од многобоштво, политеизам, во еднобоштво, монотеизам, ширејки братолюбие, бидејќи Солунјаните, т.е. македонците, сами се научени од Бога да се сакат еден од друг, и дека Солунјаните, т.е. македонците, во 55-та година наша ера, така и постапуваат со сите браќа по цела Македонија, стиховите 4-9-10. Иако во второто послание до Солунјаните, светиот апостол Павле знае дека верата кај Солунјаните, т.е. македонците, необично многу расте, стих 1-3, со големо трпение и вера, при сите прогони и маки што ги поднесувале, стих 1-4, под римска окупација, и дека е справедливо пред Бога, праведниот Божи суд, да им ги врати тие маки на оние што ги мачеле Солунјаните, односно на оние што ги мачеле македонците, стих 1-5-6. Ако во 1828-1829 година професор по старогрчки и латински јазик и библиотекар во Кралската библиотека во Пресбург, Грегори Данковски, констатира дека грците биле племенски и јазични сродници на словените, и дека стиховите од 1 до 50, од првото пеење на Илијада, исто звучат и на грчки, и на словенски јазик, мислејки на македонскиот јазик. Ако германскиот историчар Јаков Филип Палмераер во неговото дело «Историја на Мореја» уште во 1830 година докажал дека елините биле сотрени и нивните места ги зафатиле словенски племиња, ако полскиот поет Адам Мицкевич во своите предавања во Колеж де Франс, како француски славист 1841-1844 година, ја кажуваше вистината дека во Грција се до 19-тиот век се зборуваше словенски јазик, ако германскиот венетолог Христијан Хардер уште во 1910 година во речникот посветен на јазикот на Хомер во Илијада и Одисеја дава одговор зошто грците немаат етимолошки одговор за 50% на хеленската во наводници лексика глоси, ако германскиот славист Макс Фармер уште во 1941 година успеал во пределите на Атика и Пелопонес, т.е. на јужната територија на денешна Грција, да забележи, обработи и објави околу 1500 словенски, т.е. македонски топоними, топонимски единици во својата книга «Словените во Грција», ако македонскиот лингвист од Вроцлавската школа, магистер Мито Аргировски, во својата дисертација обработи над 240 примери словенски лексеми во современиот грчки јазик, ако македонецот Одисеј Белчевски, кој живее во Канада и која проучува лексиката на Илијада и Одисеја, според германскиот етимолошки речник, тврди дека 80% од анализираните грчки во наводници глоси се со македонски корен и македонска основа, ако македонскиот венетолог, професор доктор Ташко Белчев, претежно со екзактна лингвистичка методологија, во својот четиритомен труд, 4000 години македонска цивилизација, писменост и култура, докажува дека хелените, односно грците, повеќе од 2600 години вршат фалсификување,
и присвојување на македонската историја, митологија, религија, писменост и култура, тогаш со сета сериозност се наметнува проблемот за постојано разобличување пред домашната и светската научна јавност на најголемиот фалсификат, грабеж и присвојување на македонската предисторија, историја, митологија, писменост и култура, направен од страна на хелените, односно од грците, почнувајќи некаде од 13 век пред наша ера, од времето на пристигнувањето на данаиците на македонските простори, па се до ден денешен. Ако не поради нешто друго, тогаш, како што на страница 10 од прологот на својата книга истакнува професор доктор Ташко Белче, за да знае светот дека сме имале и имаме богато минато и предисторија со македонски политеизам, древна цивилизација, писменост, историја во сите области на науката, за да знае светот дека Македонија била и останува епицентар на најдревните збитнувања на најдревната цивилизација во Европа и пошироко. Ви благодарам. Васил Илјов за исцрпното презентирање на книгата на господинот професор доктор Ташко Белчев, Македонија центар на современата теогонија. И сега нормално на авторот му даваме збор. Да. И нормално ако има одредени прашања, тука се господата може да дадат пояснување секако. Благодарам. Па знаете уште кога почнав да работам јас на оваа тематика, која ми лежеше, се разбира уште во студентските години во Варшава и Бреслав, денешен Вроцлав, полски, кај мене се отвори еден нов свет и бев потполно свестен дека Македонија мина низ три големи цивилизација. Првата тоа е митолошката која ви изнесе денес тука во мојата последна книга, представена од Илјов. Во другите мои книги, например, во првата јас докажувам дека во таа цивилизација која тронот е на гората Олимп и символот Сонце свети на три континенти. Тука е политеизмот, тука е и монотеизмот. Втората цивилизација на македонците, а за првата веќе чувте дека таа е изграбена од нашите тогашни, а денес некои продолжуваат да бидат непријателски настроени за големата вистина, а тоа се грците беа уграбени. Го воведува светот во една заблуда. И 2500 години, така, лошото е во тоа што тие ја поделија 13-та година Македонија и продолжуваат да ја владеја. И не ни дават и денес отворено да зборуваме. Ова што го правиме ние тука е, да се рече, еден вид антидржавно, во наводници научно, анти-анти, со сите анти. А антите, играм со зборовите, беа највоинственото племе на древните венети и древните финикијци, кои де-факто го описменија светот со нашето потенцирано македонско писмо, бидејќи само во нашите пештери, само во нашите надгробни споменици. Јас ќе ви кажам само еден конкретен пример што се случи во Кутлеш. Тоа е Вергина, така, кога застана, ако ми дозволите да се исправам,
мисля, папие нозите, кога застана пред журналистите овај археолог, кој според мене ја имаше судбината на 20 канаѓани, кои отидува во Атина да ги сообшат новостите од древномакедонскиот јазик, седна да доручат и му падна тешко. Од полско потекло беше тој, умре без право на абдикација 10 години, без одгребување, така да видат од што умре. Другиот погина на улиците на Торонто, така случајно божем судар на колите. Исто така и овој што го водеше, што ги водеше скупините во Кутлеш, така, на многу мистериозен начин почина. Се разнесува слова дека бил отруен, затоа што не сакал да подпише таква изјава, таков труд, кој им комбинира на грците. Пред се тие ископа 54 надгробни плочи. И од сите тие 54 надгробни плочи објавуват, и во Америка беше таа изложба, и во се случи тоа што јас да бидам во Австралија, за која и пишував, така, објавуват само 6 со грчки, на грчки јазик, со грчки букви, а другите 48 ги нема. Мистериозно, ели? И пишуват под ним. Дури и грчките имења во Македонија владееле во времето на династијата на Теменидите. А тоа се македонските цареви, така, од Александар I Филелин, што значи пријател на грците, па се до Александар IV, односно до Александар III, синот на Филип. Тоа е таа династија. Фелмер, овај Макс Фасмер, во својата дебела книга «Топонимијата во Грција», така, која топонимија? Словенската топонимија во Грција, така, која представува де факто 34.000 топоними и микротопоними. Или, како што би рекле ние, топоними и селски атарски. Така, околијата, нивите, така, реките и така натаму. Да. 34.000, треба да знаете дека тоа е еден среден речник на еден јазик. Така. А сите тие постоа. И денес ние ги имаме. Беа во Стамбул и во другите турски овие центри и ја донесува тие кетапи. Тука се. Само не дозволуваат, не даваат пари да одат луѓето и да ги испитат, да ги најдат тие 34.000 венецки, односно финикијски, вински, пеласгијски или подвлечено древно македонски. Се започнувало на гората Олим и се завршувало таму. И зато ние со полно право, така денес, така можеме да се гордееме пред светот, дека ние сме првата цивилизација во Европа и пошироко. Втората цивилизација, теменидската, што ја објаснува што значи тоа Темениди. Како можело пред нашата ера, така, да има име Темениди, а тоа е од Теме, така? Теменидовци потекнуваат од костурското градче Рупишта. Тоа е така нареченото Аргос. Аргос, ама северен Аргос.
Не, от тук не тръгна аргонавтите. Тръгна от Пелопонес. Там има уже един Аргос. Така. Ова втора цивилизация на нашите прадедовци, така, особено голема заслуга има Филип и Александър. Филип со својата дипломатия успева да ги обедини сите балкански илири. И тука треба да ви кажам нешто за илирите. Ил на финикийски значи сонце, така. А илири тоа се идолопоклоници на сонцето. Кој е остана до последно време и го најдовне, а и мојата втора книга ја има на корицата, капата со која ги одликуваше Александар своите јунаци, хероите, така, кој има исто така сонцето. Тие топоними во Грција, што ги оставиле теменидите, Макс Фасмер вели дека имат словенски корен. И значи на германски расен со две с. Што значи не од онај аспект лош расен, туку расен човек, да земе ние расно куче, за разлика од джопилата, да речем така. Исто така, расни луѓе биле тие што ги создавале дворовите и од дворовите најдобрите ги носеле круните на главата, станувале цареви. Таа е втората цивилизација, која од една мала државка, Македонија, како што е денес, разделена на четири делови, така, да успеат оние луѓе што ја водеа да стигнат до Индија, ширејќи една цивилизација хумана за сближување на народите. Александар дури успе да направи и кајне глоса, тоа е подзбор кини глоса, на грчки значи обшт јазик. Обшт јазик со 80 на 100 проценти древномакедонски. Јазикот на Илијада и на Одисеја. Така, тој е де факто ширише македонизам. Грците тој период го нарекува елинизам, хеленизам, така. Лага на квадрат, така. Втората цивилизација, рековме, така. Не победија римјаните, плашејќи се од една педа земја и од една река, македонци не израспарчија, ќе видите во картите, ако читавте, јас ги имам нифу, за да докажам кога стигнаа тука во Македонија и на Балканот читавите, печес карти имаме објавено таму, имају другите, е објавена и картата за време на римското владење во Македонија, израспарчена на 4-5 дела, без право на етните за комуницирање слободно со другите македонци. Тоа беше страх, трепет, им се тресеа костите. Ние имаме во тоа време такви области кај што никогаш не стопнале римјаните. Тоа е баш таа Албанија. Се искачувале со своите кози и овци некаде тамо на 3000 метри, но не се дале, како што беше случајот со црногорците за време на турското робство. Таа е втората цивилизација македонска, која што де факто светот ја знае и затоа јас иронички го велам, за нас повеќе знаат тунгузите и апачите, отколку нашите академици. Мислите дека не знаат? Не, не им е дозволено. Еве, јас пријавив тема. Сега по случај 50 годишнината на филолошкиот факултет, кај што го оставив
мојата младост, животот таму, 30 и неколку години, предавав книжевност полска, во која што уште на времето пред 30 години моите студенти слушаа дека во Грција до минатиот век се зборуваше словенски, потенцирано македонски, оди тоа е нашиот диалект. За разлика, да речеме, од српскиот, од бугарскиот, од рускиот и така натаму. Тие пред две недели ми пуштија со голема радост, ја прифатив не. Е, твојата тема, и кога отидов јас, бидејќи требаше да дојдам кај вас, тука да ми кажат која ќе читам, ми викат дека некој од комисијата ете побара да дадете образложение. И ја реков на деканката, какво образложение? 4 книги изделов. Од тоа, по-добро образложение, може ли да биде? Не дава. Уште продолжуват да слушат што вели Белград, односно Белградската академија на науките, да не ја наречам српска, бидејќи не сите Срби, така мислам. Во Србија последно време се издадува две прекрасни книги. Едната е од генералот Домазетович, Почетокот на историјата, другата е од авторот, младиот, не тој што ја напиша, генерал Маркос, а... Кљакич, видите, младиот Кљакич, кој создава своја архива, така, и ги разобличува, ги прави партал по овие белградските академици, затоа што тие си ги гледат само интересите. Ако не ни дадете пари, ние ќе ги признаеме објавените 1906-1908 година пронајдоци во Винча. А што значи Винча? Видите, Винча. Винден или славен на германски е синоним. Од тие винди германски до денес живи имаме околу 180-200 илјади во Будишин, во источна Германија. И летото ми звони мене една германка, професорка. Професор Белчев, таа и таа сум, имам намера да дојдам годинава во Охрид, така, и не можете да се представите колку не израдвавте. Нас не викаат лужички Срби, а ние не се викаме така. Ние меѓу нас се викаме Винден. И се разбира во мојата тетралогија, јас ја разработувам и таа цела топонимија, што викам некој дека тие се случајни работи. Нема ништо случајно во животот. Особено лингвистиката отиде толку далеко. Ако знаеа грците дека така ќе се развие лингвистиката и дека ќе може да замени и историјата, и археологијата, и полно други науки, така, кои се занимаваат со оваа област. Значи, видите, и втората наша цивилизација даде многу на светот, но за жал и таа е украдена, изграбена. Трета цивилизација и таа е на некој начин украдена. Тоа е цивилизацијата на Свети Кирил и Методи, така, најнова, солунскиот диалект, стана прасловенски јазик и до 18. век или до времето на Петар Велики во Русија се изучуваше како црковен и истовремено литературен јазик. Ете, се најдоа тука, не сакам да ги споменувам и да ги навредувам, од нив има и некои мртви, што имат големи заслуги за нашата земја, но ги оставија со нив да се фалат бугарите, србите, а ние го прифативме Вук Карадјич. Јас на своето време него го викав Овчар.
Tako. E, zašto? Zato što čitaj kako što pišuvaš, pišuvaj kako što čitaš. Dobro, ama, pred toa, nije imav ne golimi civilizaciji, nije imale golima pismena kultura, nije imale znaci koji datira pred 8000 godini i koji su vpadjat su tije vo Krit, koji su vpadjat su tije vo Пелопонес. А на тие плочки ништо друго не е прочитано, освен Зевс, Атина, Афродита, Посейдон, ништо друго. Чекай, бе, батко. Сите тие работи се наши, не се ваши. Сите тие гнездото им е во Македонија. Што дека си дошел ти, вчера си ја окупирал ова земја, си ја зел цивилизацијата, така, во ова. И сакаш да станеш наследник, како што вика денес шептарите, дека ние сме и лири, и лирида. А и лири се тоа што и венетите, тоа што и антите, така, племе, кое многу, со многу подробности, многу аналитички го прави тоа еден генерал, од војнички аспект се разбира, тоа е генералот Домазетович, Црногорец, но живее во Белград, тргна да ме бара кога чул за мојата тетралогија, но се нашол во средина што не ме сака мене и не ме го пуштија, така, не се сретнав со него. Истото нешто беше и со предходниот старост. Да. Клякич. Да, да, ово што го спомена. Клякич. Клякич. Да. Истото нешто. Така. Преко една моја студентка од историја, вика, сакам без друго да ми ги најдеш книгите на професорот Белчев и ми ја праќа неговата книга. Така. Така. Ми идат од Србија два тројца заинтересирани да ги преведат на српски овие книги. Ние ќе сториме тоа, ќе сториме ова, еве изминаа 5-6 години, ништо не стори. Така, сега имам големи надежи на еден од Австралија, вика, јас во Јапонија ќе одам, но ќе ги преведам на англиски јазик. Ова вистина треба да ја знае светот. Тук што гледате само... Да. И јас сакам да ви кажам за третата цивилизација, така таа е голема исто така христијанска цивилизација, така им одговора на луѓето кои што поделија и владеат со нас, така, но што да му правиме? Ете судбината, од судбина не се бега. Да. Ако имате прашања, повелајте, јас сум готов. Само имам да ви кажам уште една, може неколку ќе изградувам, може неколку теорија. Јас освен оваа теорија што изградив, а за мене не е само теорија, тоа е жива чиста вистина, така го посветив животот, реков практички ќе ја расчистам и целата митологија. И јас тоа го сторив. Ги исфрлив на доврзоците на римјаните, ги исфрлив на доврзоците на грците, со некои цртежи на стакла, на не знам што, со некои изопачување на имињата и на ова. И во 6 тома ја одредив целата наша древно-македонска, предисториска древно-македонска митологија. Од палеолитот, мезолитот, неолитот, бронзата и железото. Се е тамо од А до Ш наше македонско. Јас тоа го поврзувам со ономастиката на боговите. Не може да е случаен еден крит. До денес во чешкиот јазик, за време на војната, и во озбуните викат до Криту. То значи
Криите се во... Во... Оние, како ги викат, вместо да закриете? До скривници. До скривниците, а? До крито. Да. Денешната, ќе ви кажам, денешниот остров за кој турците имаат претензии големи, може би и војна ќе биде островот Кипар. Кипар. Грците викаат дека Кипар, тоа е од Кипариси. А Кипариси е дево една што расте високо. Кипар на древно македонски и древно финикийски значи жолта земја. И навистина островот Кипар е од таква почва. И таму има еден олим планин. Тоа е слично со ова што се случи во Охрид. Полемизираат двајца, еден од запад со еден наш Илиевски од Академијата на науките и барат врска меѓу Лихнида и Охрид. Да. Ако еден од двајцата знаеше што е Охра, немаше да полемизират и немаше да се претворат во схоластичари. Така. Охра е црвеница. Почва. Видите колку просто народот создава. Тоа е од памтивек. Имаме ние Голан. Место Голо, до денес. Таму живееле нашите прадедовци. Така. Таму кај што го распнале Исус Христос. Така. Тоа е Голгота. Исто така. Тие имат еден град во јужна Тесалија се вика Волос. Исто така, тоа е од Голо место. Германецот рече може да биде и Голос, а тоа е од глас, што врска нема, истиот овој германец, но на грчки јазик Голос многу лошо значи. Да. И затоа го нарекува Волос. А Голос значи задница. Да. Е, земјите се вие од Пелопонес, видите, Пелопонес, Пело, е тоа е половина, половина. И не си, така, не си. Старите наши прадедовци за островот имале три имења. Остров од струи, вода околу него, оток од течи, така, и не си, а на грчки ни си, не си, занесува, така. Земјите го вие, да речеме, што да ви речам, да ви измачувам, 80% од старогрчкиот јазик, кој беше зачуван во последната верзија, да речеме, кога ја работеше овој Хомер, така, и Хесиод, ова, речи го, митологијата, така, 80% тоа беше древно македонски јазик. Јазик во кој што имаше поезија, јас во првата книга моја наоѓам во надгробните споменици околу 100 и нешто се наброј поезија која по ништо не отстапува на современите наши модернисти. Да читате ја се чудите. Потоа земете тие ја изменија топонимијата во Македонија. А земете вие од Пелопонес, од Коринт, тие не знаат што е Коринт, не знаат дека е обична кора, а од кора се правило корито, а тој навистина личи на корито, каде што Зеус од Олим ги пуштал нозете и си ги мијел во коритото во Пелопонес. Се, значи, тие ништо немат изменето до денес, освен што додале ос, ас, ес, ис, така и некои
деформации. И јас наполно се согласувам со Домазетович кога вика дека и грците се илири. И наистина тие се илири. Тие се наши браќа по крв. Што го научиле јазикот, што го составиле чисиот и хумер. Литературниот јазик. И тие се погрчиле. Тоа е процес таков. Како што се американизира или англизира македонците. Така, само по Втората светска војна, едно терање што му тргна, место заслуги, бидејќи едни беа в планина со пушки, а други од другата страна со автомати. За големата заслуга што ги истерала, што ги истераа македонците од Беломорска Македонија, така ги испратија на печалба во Австралија, во Канада и во Америка. Видите, значи, и едните и другите и се сретнаа, сега тие таму се разбира, едните зборат грчки, а другите зборат македонски, така. И таму се води борба. Немојте, викам, да се ја кршите главата. Од вас нема, наје. Вие дојдовте, видите вашите внуци на каков јазик зборува. Вашите синови го заборавија македонскиот јазик. Значи, останава ние да сториме нешто тука што останавме во оваа земја. А не да чекаме од Австралија, од Америка и од ова. Има се, разбира, пречки. Има луѓе кои дебнат на секој чекор и ќе ја стават сопката. Така. Е, најнов пример е мојот реферат што ќе учитам да им кажам, ќе имам на и гости, се разбира, да им кажам за најстарата цивилизација на светот. Ако не ми верувате мене, така, вие прашајте го. Италијанецот амбасадор, што го знае македонскиот јазик, имавме една средба пред една недела, останав чудо невиден, кога му реков дека знаете дека ние сме браќа по крв. Вашиот етнос е составен од етрурци, венети и покасно дојдените латинци. И затоа целата ваша топонимија има словенски корен. Да. И толку ги отвори очите. Каде ги имаш книгите? Нека да ти ги најзвикам. Тука, по центарот се продава. Така. Викам, сакам, например, без друго сакам да дојдиш во ова. Не викам така, не. По ти ги прочитате книгите, тогаш, еве го телефонот, ти ми звоните и ќе речете, Белчев, имам за вас еден саат. Дојдете. Мислите дека ќе звоне да дојде? Не, чуваат таму браќата, не дават. Така. Ако имате, браќа. Ако има прашања, поверете, господинот. Прво сакам да искажам едно големо задоволство. Има излагач од Лидов, срхно и од душа не запозна со најновата книга на господин Белчев. А потоа искрено да кажам дека се има воодушевно излагање на господин Белчев. И за тоа имам некои прашања. Како го тумачите тоа да обично по-нецивилизираните луѓе се наметнуват на по-цивилизираните. Пример. Арийците се наметнуват во Индија на Дравидите. Во Мезопотамија, акадците над сумерците. Во Македонија, албанците над македонците. Тоа е едно прашање. Прво да одговорам едно по едно, молим. Едно по едно. Се да ја запишам. Полослеп сум и вака, најдобро. Па еве, тоа е многу едноставно. Така.
народите што на некој начин македонската земја стигна до Индија, не? Благодарение на два способни гениалци. Тоа е Филип и Александар. Така. Филип и Александар, според мене, направија многу голема грешка. Тие ако тргуваа на север, така, на север, денес ние немаше да бидеме тие што сме разбиени, разделени. Тие луѓе отидоа со такви да станат богови. Александар се погласи за син на Зевс. Така, Смокот или овај Арслан, овај лавот одел моќето кај мајка му на Александар и Александар воопште не бил син, според приказните, не бил син на Филип, туку тој бил син на Зевс, кој се претворал во Смок и во ова и ја посветувал Олимпија. Така. Видите, зошто овие понецивилизираните, така, доаѓат. Тука е прашањето многу сложено. Јас не знам што е цивилизација и што не е цивилизација. Ние на вистина имаме една стара цивилизација, но кога ние таа цивилизација ја изгубивме, ни го скршија рпетот, така, ние останавме овчари, говедари, кои не сакаа по никаков начин да напуштат својата земја, останаа тука и се до 19. век си го зборуваа својот јазик. Тоа ни го вика Адам Мицкевич во своите предавања на француски јазик, издадени во 4 тома, и еден превод имаме тука од 4 тома во нашата библиотека славистичка, така, дека зборува на свој мајчин јазик. Така, потоа и Илјовски го полицира, и јас во последната книга аналитички го изработувам онај дел и Византија. Византија, откако дојде, откако се раздели на два дела, така, римјаните, западните, католицизмот и православието, така, тие никогаш немале мира. Ако земите да читате универзитетски учебник, што го имам јас од руски во превод на грчки се разбира од кој се користат, па таму ние имаме толку многу востања и тие востања биле секогаш од древните македонци, од древните венети, од луѓето кои биле од втора или трета категорија. Така, шо не си го научил ти новосоздадениот литературен јазик, не можеш да се истакнеш, да одеш. Значи, ние останавме сега овчари и благодарение на тие овчари, така, до денес зачувани се нашата топонимија, а тоа значи именијата на местата, оронимија, именијата на планините, хидронимија, именијата на реките, моринијата, потоците, така, нисонимија, именијата на островите, така, тоа благодарение на тоа што тие остана неписмени, така, но ете, се зачувало едно наше големо минато. Тоа е нашата митолошка империја. Потоа империјата на теменидите. И се гордееме. Јас, како славист, никогаш не престанам да се гордеам со тоа што еден солонски диалект, така, беше наметнат на сите Словени, особено православието. Без да исклучувам и Хрватска, од и таа на времето се служише со со глаголицата и кирилицата. Македонски јазик. Да, со македонскиот јазик. Да. Тоа е тоа, едното прашање. Второто, не знам дали сте доволни. Дали сте задоволни од гол? Второ прашање, што е со за ханзите, многу се пишува во последно време,
Дали има нещо от това и дали можем да извлечем нещо, ако проучиме кайлиф, нещо за нашия язик? Па видите, имаме ние една жертва. Аз вярвам, повтарям, се отнесваше на язикът на хамлите. Боатино отиде човекът на конгрес от 30-31 година да изложи дека пронашъл много македонски достави. Радостен достави, много, не? Така, много радостен, отиде Боатино и не се врати назад. Така. Е, сега имаме ние един мой бивш наш студент и асистент. Тоа е синот на Коле Чашуле, сега остана во Австралија. Трябваше да дадам јас, Конески него го предложи. Така, тој се занимава, така, има много приказни, разни, но тоа ништо не е чудно. Навистина македонци стигнале до Индија и Александр Македонски изгради 74 Александри, од кои само една Александрополис, во Грција е близо до турската граница, и една во Индија Буцефал. Вукефал. На конјот што го јавал и кој имал глава која личила на вол, на бивол. Да. Спомен до тамо го однесол, до тамо стигнал и тамо псовал. И тој му изградил така. Има, значи, тие не се чудни работи. Тука ние ако би сега во последниот кјош на светот ќе најдеш македонски да се зборува. Еден пријател ми вика вака, одам пре мајка му вика во островите на шетање во... Како се вика тоа? Така. И ние се седавме да се збораме, една, два, тројца македонци, македонски. Иде овој келнерот, а да откај сте вие? Од Македонија сме, вика. А ти откај си? Па и јас сум од Македонија. Вика, е тука паднаф и направив ресторан. Вика, и ја. Да. Значи исто така. Александровите војници, така, останаа чувари на границите на голема Македонија, така, и се разбира со времето колку да, рече, колку да речеш, тие биле луѓе во планините, далеко од цивилизацијата и зачувале македонски зборови. И сега пишуват докторска дисертација за нив. Да видиме што ќе напише. Тоа е Чашуле, синот на писателот. Не. Синот на писанот. На писателот. Единиот е журналист, побелен со брада, а другиот е во Австралија и го води... Има дека ти бъде да, ја, да, го води семинар. Уште праши, ја примам. Оле. Имав прилика пред неколку месеца во Скопје да слушам и имавте излагање на некои гласни или зборови, како што се од ДОС, Барбари. Дали може да ни објасните неколку такви зборови поред од ДОС? Па, такви има 80% во старогрчкиот јазик, а јас би рекол 50% во современиот грчки јазик. Во современиот. Французинат кого го цитираше Васил, објаснува што е етнос. Етнос. Ниже, кој е беше издадено на француски и тоа се разбира за аржани, така, грците го потплатили, бугарите веднаш го грабнеле, на нив исто така им комбинирали, рејќи Пирин планин, планина е бугарска планина, кај што и навистина бугарска станала таа планина, јазикот, јас се сеќавам овај што умре неодамна, затвор што беше... Ајде... Веко Марковски? Не Веко Марковски, опили сам ќе дојде... Сократ! Вика, на ваше език, значи ние, Сократ е македонец од Пиринска Македонија, ние сме од Вардарска Македонија. Но Сократ има свој език, а ние говориме на
друг език, вашия език, вика. И наистина, со бугарите ние имаме... Вака, тоа се диалекти, така, кои се разбре во литературни јазици. Така, зборот ми беше за оние зборови. Во втората книга, што ја немам јас тука, во втората книга, Никола Штрковски ја издаде, така, многу скъпа ја направил, 950 денари бара во Охрид, на друго место 800, на трето 1000. Кој ќе ја купи, викам, таа книга? Ние, вместо да најдеме пари и да му подариме на луѓето, така, тоа е за нас сега. Да, да јаде, а ти 800 динари, една книга ќе продадеш. Тоа е нонсенс. Ама јас се сомневам дека тука, тука има нешто што не е вред. Таму, втората книга ја посветувам на топонимијата и објаснувам, примери давам, реков, на илјадници зборови кои заменуваат 45 пу, 35 илјади микротопоними и топоними, односно атарска топонимија и ова. Кој збор? Еве, реков, не книга издава, етнос. Отворете кој сакате голем речник, така, на туѓи зборови, етнос е грчки збор, прифатен од латинците, од сите. И етнос значи обединување, соединување на тие и тие елементи. А тоа на македонски е еднос, единство. Така, кога гледате, пак коренот е македонски. Арома, тие праќата си ја присвоиле Егејска Македонија и имат право и на етносот. Така, тоа е едно. Друг збор кој ви интересува? Одос. Одос. Одос на грчки е улица. А тоа е место за? За одење. Од одос, од одос, грците си направија и глагол. Одево, одевис, одеви. Што значи? Одам, одиш, оди. Така. Но тие имате синоним. Тие имате синоним. Вадизо. Вадизо, вадизис, вадизи. Тоа значи одам, а тука ќе биде на наш водам. Значи чекорам, но нешто за мене магаре, крава, теле, вода. Така? Видите, значи и двата збора. Но тие си имат свои, сигурно арапски некои или откаде си го измислиле луѓето, имат пијено, пијенис, пијени. Тоа е нивен. Ете, тоа е во така наречената димотики. А димотики значи народен, народен јазик. Е, сега, остатоци од некои што уште се живи и се кројат сега. Нек ни читав и слушав и преко радио, вика, ние треба апсолутно оваа топонимија што оставија варварите, словените, треба да ја изчистиме. Да. Е, како може во 20 век, 21 век да чистиш ти топонимија од 8000 години и навам. Таа се разбира, претрпела промени, разни, многу, така, промени претрпела, како што е, например, еве, имаме ние Алиакмон, ако не се лажам, се вика Бистрица. Бистрица. Алиакмон, така. Но во тој Алиакмон се влива една река под Коница, под гребена, а гребена тоа е гребен. Тие си го направили гребен. Под гребена, околу планината Орљак,
И видите, ние имаме орел, но имаме орелче. Така, мало орелче. А старите древномакедонци не го викале орелче, какво го викале орляк. Како русите ще ви казвали йолнок. А, йолнок. Да. Или како чуляк. Видите, а така, видите, во таа планина, заобиколова и влегова во реката Бистрица, реката Венетикос Потамос. Венетска река. Ете ти. И видите, Венетикос, значи Венетска, Потамос, и тој не е грчки, оти тој е поток. Мезопотамија, тамо, земјите ја, вија. Мезопотамија, тоа исто така не е грчко. Мислам дека тие секаде пише во сите речници грчки. Мезо е меѓу. Между. Меѓу. Меѓу ти не можеш. Така. Мезопотамија, тоа е меѓуречие. Или меѓупоточие, под збор. Чисто древно македонски збор. Денешната столица, тя рече, денешниот главен град на Епир, Янина, така, во Лаико, тоа е народно, така, го пишуват финики. Ми е жал, че ги немам тие документи тука, да ви кажам. Финики. Што значи? Финикијци не живееле само во Финикија и во ова, тие кај наоѓеле простор добар за живење, како наоѓеле. И видите крај езерото, оти Јанина е крај едно езеро ова изградено, така крај езерото ги го имаме градот Финикији. Да. Олимп. Грците не знаат што е Олимп. Олимп е Омбау. Омбау. Тука имаме метатеза, што викаш, така, преместување. А многу такви зборови имаме што се преместуваат. Така, предниот глагол, предниот слог оди напред и обратното. Та. Омбау имаме ние во Кипар, во Лезб, во Мала Азија и нашиот Омбау. Но имаме и едно село во Косторско, што се вика Вмбел. Тоа е исто. А тоа значи изворище. Вмбел. Таму кај што блика вода, кај што тече многу вода. Водно би можело да биде Олимп. Така. Уште е примери? Доволно. Доволно, а? Е, знаеш колку се? Се неколку стотици илјади. А во контекст на ово може да се наведе еден од најкруцијалните, да речеме, поими, кај што ниједна наука не може да го заобиколи, а тоа е историја. И ако земете вие, во сите учебници пишува дека наводна историја потекнува од грчкото историја. Да. А грчкот не значи што е, не знае што, знае што значи историја. Затоа што тоа доаѓа од стори, нели? Да. А сега ако се побара подалеку каде му се корењата, во древно македонската митологија постои бог кој се викал, кога не били отворени вокалите, Тр. Тоа е фактички богот на молњата. Кога се отворили вокалите станува Тор. Па имаме Тори, па имаме стори, па имаме историја. Тие што нешто историја, тоа е историјата. Кога тоа би било на грчки, би требало да го земат тој соодветниот глагол кано, па од него да направат еканан. Значи тоа што на нас, на наш јазик е историја, на грчки би требало да е еканан. Зошто ни него викат еканан? Затоа што Иродот не случајно од греков. Не ви, тој е јонец. Кога Херодот ни тврди дека... Не му се слуша. Кога Херодот ни тврди за грците, вика, откако ја знам, сите грци зборувале на ист јазик. Меѓутоа, кога ни зборува за јонците,
Вика, јонците зборуваат на четири јазици. Како може таква една контрадикторност кај таткото на историјата? Ако они зборува за пелазгите, вика, јас тоа го наведох овдека, не ли? Грците, вика, биле мал и слаб народ, откако ги асимилирале варварите, а пред се пелазгите, тие станале голем и силен народ. Кога сака да ни каже за јазикот на пелазгите, вика, они зборувале на варварски јазик. Не ли, не знае прво на кој јазик, а после неколку пасоса се сетил, па прави откритие, не ли? Пелазгите, вика, зборувале на варварски јазик, а под варвари претежно ги подразбирали македонци. Значи имаме маса ние такви податоци со кои што треба да излеземе, тоа се аргументи. И нема зошто да ги крием. Тоа можеме да ги најдеме кај сите филозофи, да речеме викат Ератостен, најголемиот научник во Александрија. Вика бил грк, ама името кажува нешто друго. Тој што е радосен, тој е Ератостен. Затоа што вика рад, радост. А сега ние викам радост. Значи тој што е радосен, тој е Ератостен. Грко нема објаснување за такви. И маса такви, значи ги има суилјадници. Нема родост. Вика, тоа е од родак. Не е точно. Току тоа е од рода. Или, тоа е келка. Значи таа што знае драѓа. Кога таа, тоа би требало да биде на грчки, би требало да биде генис. На генис. А не да е. Да води може македонка, може секоја славјан, не ли, словенка. Или славјанка. Кога му припаѓа на родот на словените. А тој извитоперен јазик, не ли, што му извртиле со разните додатоци, кои јас го нарекув еден од најстарите есперанта, тој најстарите есперанта. Они викале дека нивниот јазик не може да се спореди со ниједен друг јазик. И досега секаде во лингвистиката фигурира дека они се засебни. И наводно, они ја описмениле цела Европа. Сега гледаме дека не е така. Зошто? Затоа што сите корени на тој така наречен кини глоса, и на тој така наречен димотики глоса, и на тој така наречен катареуса, кој го терале со сила и на крај морале да донесат закон и да го отфрла, затоа што народот не го прифатил. Значи, тој јавен јазик, кој ден денес е во Грција, најмалку 50% има македонски корени. А тоа лингвистите најдобро можат да ни го докажат со една прецизна, да кажам, математичка, аналитичка нели, методологија, кај што не може 1 плюс 1 може да биде 2. 1 множено на 1 може да биде 1, 1 делено на 1 може да биде 1. Меѓутоа, ако биде 4 множено на 4, ќе биде 16. А 4 делено на 4 ќе биде 1. Значи, во таа прецизна математичка анализа, што ја прават лингвистите, тука не може да има грешка. И колку што одат они подалеку, нели, колку што сака да се испроектира подлабоко во историјата, толку им станала се помагловита нивната етимологија. Не само на грци. Важи и за римјаните, затоа што римјаните де-факто ја превзеле дел не од грците, од македонците, они ја окупираат македонската империја. Не ја окупираат они грчката империја. И јас имав прилика, нели, сега го промовирале тој проект за историјата на културата на македонскиот народ. Бидејќи не бе поканет, прочита во Весник и отидов во Македонската академија на науки. И слушам сега, зборуваат за хеленизам, зборуваат за се и се што. Мене овака, бидејќи, не ми звучише тоа многу добро, нели нема логика, станав на едноставно, отидов до микрофонот и викам, ни господа, ни другари, ни туку луѓе, хеленизам во историјата не постои. Хеленизмот е резултат на историјата на уметност. Зошто? Ако од Рим имаме Римска империја, ако од Визант имаме Византиска империја,
Ако турците имаме турска империја и сите тие создавале некоја своја култура, со сите оние премиси што ги имат од предходниците, тогаш, бидејќи македонците создале најголемо царство во древноста, не би, не може резултатот од поделбата на македонското царство да биде хеленизмот. Зошто? Затоа што хелените биле поробени од македонците. Затоа што Филип е хегемон, затоа што Александар е хегемон на грците. Според тоа, културата, финансиите, научниот кадар, проектите кои се реализирале, тие 100 градови од кои што 72 или 74 спомна професор го имат името Александра, Александар, кај што околу милион луѓе биле иселени вика од Македонија, али Македонија треба да го подразбираме цел Балкан. Зошто? Затоа што Македонската империја била од Јадра до Црно море, од Дунав па долу до Крит. Ако првиот, да го наречиме, морнар, нели? Односно шеф на морнарицата, тој е критјанин, ама расти во дворот на Филип Македонски, заедно со Александар. Според тоа, сите тие работи која грците сега ги извитоперуваат и не разделуваат, зарто што не они сега, и уште римјаните не разделили, не ни давале да комуницираме. И сега кога некој ќе рече тој е критјанин, тоа без друго вика, дека тој е грк. Почекайте, ама нема гркот етимологија за крит, како што рече професор. Тоа се таму кај што се криеле боговите. А ние можеме сето тоа да го поврземе и со досега да кажеме најсталите списи, тоа се кодификацијата на ведите и предветскиот народ. Предветскиот народ можеме овдека да го наоѓеме. И затоа и коренот вед го разработува професорот. А тие се кодифицирани 2700 наводно години пред наша ера и 1500 години пред наша ера. Во древно-македонската митологија ние имаме доказ дека и пред Александар Македонски македонците стигнале до Индија. А тоа не е никој друг, туку синот на Егеј. А синот на Егеј, Егеј е крал на Атина. Тој се викал мед. Не се мисли на оно мед за јадење, туку се мисли на оно мед кај што е бакар. А сите ние знаеме кога е бакарното време. Па доаѓа бронзата, па доаѓа железото. Значи се работи за едно митолошко време кое може да оди некаде околу 3-3,5 години пред наша ера, па некаде тука до 2-2,5 години пред наша ера, што значи се работи за време кога, затоа што децето таму стои вика, откако освоил повеќе земји, медника го оставил своето тело на патот, нели, во походот за освојување на Индија. Други прашања? Нема. Благодарам за присуството и за исцрпното излагање и промоција на книгата на господинот професор доктор Ташко Белчев од страна на вас видео. Нормално има таму доста од книгите кои сака може по популярни цени да ги земе, да ги проучи, да ги прочита. Шо еднаш благодарам на гостите и благодарам на вашето присуство.